Мостови на убавината и клуч во кучалката на детството се двете најнови книги кои денес беа представени пред велешката публика по повод 4 февруари, денот на раѓањето на Гоце Делчев, во локалната библиотека Гоце Делчев во Велес, на една од најеминентните проучувачи на литературата за деца на македонската книжевна сцена, професор доктор Кристина Николовска и професор доктор Весна Мојсова Чепишевска. Мојата задача е да ја представам книгата на Кристина Николовска, «Мостови на убавината». Зошто е значена оваа книга? Бидејќи таа е книга која што го следи творештвото на Стојан Тарапуза. Мислам дека еве денеска во библиотеката имаме голем број на деца кои што го читаат Стојан Тарапуза како лектира. Тој е навистина виртуоз на македонската песна за деца. И од тој аспект Кристина Николовска направила еден убав спој. Значи, покрај тоа што го читала неговото творештво, што го исчитувала, што го анализирала, истовремено и повела еден вид на разговор, нели, со самиот автор и со неговата поетика. И јас ке зборувам токму за таа книга, за значењето не само на Стојан Тарапуза во македонската современа поезија за деца, туку ете и за тоа дека се појави една ваква студија. Како се значи во Велес, имаме чест да промовираме прекрасно издание «Клуч во кучалката на детството» од професор доктор Весна Мојсова Чепишевска, извонредно издание кое на некој начин учебник, енциклопедија, толкување на светската и македонската литература за деца. Тоа е навистина импресивно издание со огромно искуство, со примери од повеќе децениски истражувања на професорката која што е посветена на литературата за деца. Сметаме дека ова е една нова мапа која што ќе донесе нов однос кон литературата за деца, ќе биде полезна и за наставниците, и за професорите, и за педагозите, и секако и за читателите на детската литература. Ние немаме до сега волку импресивно и импозантно дело и навистина изражувам почит и сметам дека ќе биде корисно да го слушнаме тоа, бидејќи таа е истакнат рационолог и голем пријател на литературата за деца, поддржуваш, и мислам дека е многу убаво што токму во Велес се промовираме оваа книга пред извонредна публика. Директорот на локалната библиотека Игор Крајчев вели дека овој настане од голема корист кај најмладите, да слушнат што авторите за деца сакаат да им пренесат, воедно и за нивните професори и ментори, кои треба значењето на истите книги да им го пренесат на часот по македонски јазик и литература. Од раѓањето на нашиот патрон, Гоце Делчев, кој што е роден на 4 февруари, на вчерашниот ден, одбележуваме така со пригодна свеченост, со пригодна промоција, и ние како институција која што го носи неговото име. И денеска во Велес можеме да се пофалиме дека се две грандиозни книжевни имиња на македонската книжевно-научна сцена. Тоа се професор доктор Кристина Николовска и професор доктор Весна Мојсова Чепишовска, која што ќе се представат со две свои книги, кои што се наменети за најмладите, односно тоа е критика за литературата за деца. Сметам дека ова е навистина еден настан кој што треба да биде одбележен и тоа се дела кои што навистина мора да бидат слушнати и консултирани, затоа што литература за деца ја сметам за една од најкомплицираните литератури, затоа што децата како читатели воопшто не постуваат грешки кај авторите. И една од најкомплицираните литератури за творење, но и една од најкомплицираните литератури за дешифрирање. Ова е еден од низата настани кои го одбележаа денот на раѓањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев во град Велес.